Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Лилин, готвач член на нашата веб страница. Лилин ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, ролнички од модар патлиџан во сос од домати. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба еден мал црн патлиџан, неколку лажици маслиново масло, 125 грама маскарпоне сирење, 125 грама урда, 2 чешниња лук, една рака ситно сечкан макдонос, сол и црн бибер. За доматниот сос ќе ви треба 800 грама домати од конзерва, 2 лажици маслиново масло, половина лажица шеќер и сол. Ќе ви треба и 50 грама кашкавал и босилек. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано ростер, длабок сад со рачки и 4-аголна силиконска тава. Најпрво исечете го модриот патлиџан на ленти од 5 до 6 мм, посолете ги и оставете ги да одстојат да ја испуштат црната течност. Загрејте арерната на 200 степени. Избришете ги лентите модар патлиџан, наредете ги во ростерот и попрскајте ги со масло. Печете ги додека не омекнат и добијат малку боја. Во меѓувреме го подготвуваме доматниот сос. Ставете ги во длабокиот сад доматите од конзерва, маслото, шеќерот и сол по вкус. Допржете да се добие густ сос. По желба додадете и други зачини. Во посебен сад измешајте ги двата вида сирење, лукот притиснат низ преса за лук, макданосот, солта и биверот. Со оваа смеса полнете ги подпечените модри патлиџани и виткајте ги во ролнички, па редете ги директно во тавата, во која најпрво сте ставиле неколку лажици од доматниот сос. Откако ќе ги наредите сите ролнички, прелите ги со преостанатиот доматен сос, ставете одозгора ленти од кашкавал и малку сечкан босилек. Печете ги во рерна на 200 степени 30 минути, или додека кашкавалот не се растопи и јадењето малку да се зарумени. Сервирајте во чинија со малку макдонос и неколку чери домати за декорација. Ова јадење е вкусно и кога е топло и кога е ладно. Наместо маскарпоне сирење, може целото полнење да го направите од урда или друго меко сирење. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.